Охридско лето, синок ја беше отворено на спектакуларен начин со настапот на Енио Мориконе, симфонискиот оркестар од Будимпешта Гјор и хорот на македонската опера и балет. Како и што вети славниот композитор Мориконе на концертот се надмина себе си, блесна и освои неколку илјадната публика на антички. Фестивалот за отворен го прогласи председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, кој напомена дека Охрид е духовен центар кој поврзува цивилизации и региони. А токму културата и уметноста се душата на нашите народи, а нивниот диалог и напревар, според зборовите на големиот хуманист и борец за слобода Ѓорги Делчев, се иднината на нашиот свет. Се помал и се поврзан, а различните култури ги доживуваме взаемно и постојано на секој праг на нашето живење, во нашата работа и творење, ние сме должни повеќе од кога било да се радуваме, инспирираме и да уживаме во различноста и културното богатство на нашиот заеднички и споделен свет. Нашиот Охрид е вруток и сила на нашиот народ. Тој преку активниот, културниот и духовен живот и споделувањето со другите му дава животни сокови на нашето богато културно наследство, спојувајќи го вчерашното и денешното во вон временски код на културно суштествување. Спектаклот во Охрид покрај председателот на Република Македонија го следе и неговите гости, председателите на Албанија и на Косово, Бамир Топи, Фатмир Седију, председателот на Собранието Трајко Велјановски, американскиот амбасадор во земјава Филип Рикер, евроамбасадорот Ирван Фуере, министри во владата, пратеници и околу 3000 влюбеници во уметноста. Изненадување за публиката синоќе беше настапот на уметничкиот директор на фестивалот Охридско лето Гордана Јосифовска Неделковска, која во придружба на оркестерот и под диригентска палка на маестро Мориконе, на обоа изведе сегмент од филмот Мисија. Во одушевување кај публиката предизвика и настапот на Сузана Ригачи. Големиот композитор пред пладнето на пресконференција го поздрави министерката за култура Елизабета Камчевска-Милевска. Охридско лето со настапот на овој голем уметник ја збогатува својата респектабилна програма, рече на пресконференцијата министерката Милевска. Динамиката која ги носи со себе епитетите за разновидна, долготрајна и квалитетна културна манифестација од меѓународен карактер, која се одржува во Република Македонија и му подарува на Охрид, по кој е единствен во светот. Секогаш сакам да направам добар концерт, овој пат ќе направам уште подобар. Вечерашниот концерт ќе му го посветам на председателот на Македонија Ѓорги Иванов, кој ми направи огромна чест доделувајќи ми го орденот, кој за мене не значи само предмет за носење во посебни пригоди, туку голема сатисфакција, рече на пресконференцијата славниот композитор Енио Мориконе. Во реге кој аз го сметам, кој е значи од големо емотивно значење за публиката и за луѓето, бидејќи е многу важен значи за сето она што за сите оние музички теми кои публиката ги сака и оние кои секако значи се од големо значење така за тие така исто и мене ми се допаѓаат, во спротивно никогаш не би настапувал, значи не би ги изведувал. Во знак на гостувањето на светски познатиот композитор Мориконе во Охрид, директорот на фестивалот Тони Симоновски му врачи Охридска резба со ликот на патронот на градот Свети Климент Охридски. Мориконе не е пребрлив со храната, тоа го кажа самиот, а истото го потврдија и од фестивалот. Јас немав посебни барања што се одесува до храната, затоа што не ја знам македонската кујна. Оставив келнерот и готвачот да одлучат за мене. Јадев прекрасна салата, јогурт, јагнешко месо, риба, подготвена на специфичен начин. Кажувам за онаа храна што ја јадевме јас, мојата сопруга и останатите гости, рече Мориконе. Светски познатиот композитор во Охрид пристигна во саботата. Тој е воодушевен од природните убавини на градот. Избегнувам да дадам премногу комплименти, но ова е еден посебен град, посебно место и тоа сакам да го нагласам во оваа прилика, рече Мориконе. Инаку големиот уметник во својата кариера има компонирано околу 450 дела, од кои 80% се за вестерн филмови. Според него, оној кој се сеќава само на вестерн филмовите е доста ограничен. Сум направил музика и за многу други филмови кои што не се од жанрот вестерн. Не дека се срамам што сум работел на музиката на вестерн филмови, туку на некој начин жалам што многумина имаат ограничени мислења за мојата професија. Преминувајќи од еден филм на друг, многу е позабавно. Предходното искуство оди од еден на друг филм, но со истиот стил на композиторот, објасни Мориконе, кој својата музика не ја нарекува филмска, туку апсолутна, затоа што, како што рече, таа зависи само од авторот.